И додека сѐ на пазарот драматично поскапува, како граѓаните да имаат западноевропски стандард, власта се фали како за неколку месеци се дошло до пораст на просечната плата, пораст на пензиите и така натаму. И не ја гледа сиромаштијата која секојдневно опфаќа сѐ поголем број од населението. Скапотијата толку земала замав што веќе и акциските артикли за многумина се ценовно недостапни. Како тргнало, Македонија ќе се претвори во земја во која промет ќе прават само евтините трговии, бидејќи и во нив сѐ повеќе може да се забележат купувачи од повисоките класи. Уште подраматично е пазарувањето на зелените пазари. Краставиците и доматите веќе постигнаа цена од по 2 евра за кило, благи од зелен пипер 2,5 евра, за многумина нелогично, и што коштаните, на пример, се продаваат од 100 до 150 денари за килограм, тиквите по 30 до 50 денари за килограм, компирите 40 до 50 денари за килограм и така натаму. Полека, но сигурно и гравот стана луксуз, бидејќи шарениот достигнува цена од 200 денари и е три пати поскап од оризот. Земјоделските стручњаци ваквите ценовни движења ги припишуваат на сѐ помалиот број земјоделски семејства и производители, што води кон намалена понуда на земјоделски производи, а со тоа и на постојан пораст на цените.